Здравам сите, јас сум доктор Боен Бајровски, кој што на Тирјоши на Ехекимал Колич, учам на 2002-2006 година. По професија сум доктор, односно специалист по васкуларна хирургија и субспециалист по ендоваскуларна хирургија. Накратко кажано, тоа се хирушки интервенции на сите артерии и вени во човечкото тело. Би сакал да ве воведам во образованието на Ехекимал Колич и нивната едукација за школување. Начинот на едукација е на многу високо ниво, дисциплината, како и предавањето од страна на професорите. Со сигурност можам да потврдам дека е едно од средните училишта со најголема квота и квалитет на образование. Според мене, овој тип на настава е еден вид на академски начин на образование во едно средно училиште, што е една одлична основа за понатамошно школување. Со само до тоа што наставата се одвива од 7.30 до 15.30 часот, кај учениците се граде една факултативна навика за учење. Мене лично не ми представуваше потешкоти на факултет, бидејќи навиката веќе стекна во Ехекимал. Морам да истакнам дека во трета година бевме акентирани за тоа кои се нашите цели и планови за воеднина. Сите бевме со најразлични прераспределби. Некој се гледаше во медицината, некој во природните науки, правен, електро, машински и челбите беа големи за низ цела Европа и пошироко. Љубовта кај мене во медицината ја препознав уште во раните години и всушност подготовките за истата започна во Ехекимал за полагање на приемен испит на факултет. Се одржува дополнителни часови за секоја пределба поединечно. Јас одев на подготовки по биологија, хемија, физика и математика. Целата ова едукација вроди со многу плод, секако кога дојде време за аплицирање на Московскиот медицински факултет при Московскиот државен универзитет, попознат како Ломоносов. На приемниот испит ги положив сите предмети со сите високи оценки и со тоа се стекнав со 100% стипендија од страна на Руската Федерација. Но секако не беше само учењето, се подсетувам на преубавите моменти од забавен карактер, исполнети со многу дружби, смеја помеѓу сите нас, вклучувајќи ги и професорите. Со убаво сеќавање ми се останат и верските празници како Байрам, конкретно ифтарските вечери, секогаш се собиравме во училишниот двор со едни долги трпези со традиционални јадења и десерти, од кој што ја издвојувам турската баклава, чиста десетка. Многу убаво чувство кога се подсетуваме на раната младост, ученичките денови и дружбите, со така што се надевам со мојот краток опис за училиштето ви помогнав и го допрев до вас, за да се одлучите токму овде, да ја стекнете вашата основа за понатамошен успех. За прераснување во успешни индивидуи и квалитетни кадри, искрено ве поздравувам и пријатно!